Сакала да го скрие свирепото убиство што го извршил незиниот син и го запалила станот со се телото на убиениот 36-годишен човек, за кого минатата недела медиумите објавија дека изгорел во пожар во својот дом во населбата Хром. Вака мајката одлучила да ја прикрие суровата вистина, па со литру и пол горива во пластично шише од најблиската бензиска го запалила станот. Ове информации ги соопшти обвинителството, во чие известување стои дека убиениот И.Ј. бил избоден 45 пати. 59-годишната мајка веќе во притвор и против неа се води истрага за сторени тешки дела против општата сигурност. Во соопштението обвинителите хронолошки објаснуваат дека постапиле првично по кривичната пријава за пожарот кој избувна во Петкатница на улицата Исаја Маджовски на 22 септември нешто пред 10 часот наутро, каде беше пронајдено и безживотното тело на 36-годишниот собственик на станот. Доказите обезбедени до овој момент даваат основано сомнение за еден осумничен како сторител на кривично дело убиство на свиреп начин. Осумничениот го сторил делото по кратка расправија со жртвата, лишувајќи го од живото штетениот со повеќе од 45 убодни рани во вратот и телото. Убиецот кој што во моментов е во бегство во обид да куртули да не биде осуден за убиството, побарал помош од мајка си. Таа одлучила да му помогне, смислувајќи дека само ако го запали станот има шанси да направи син и да не заврши за дрешетки. Веројатно надевајќи се дека сите докази ќе се пеплосаат. По настанот, тој се јавил повеќе пати телефонски кај неговата мајка, која зела пластична шише и отишла до најблиската бензинска пумпа. Купила литар и пол гориво и во соизвршителство со синот подметнале пожар со намера да ги прикријат трагите за извршеното свирепо убиство. Со подметнатиот пожар, тие предизвикале значителна опасност по животот и телото на станарите кои живеат во зградата. Надлежните се уште трагаат по убиецот, додека пак на неговата мајка ја одреден 30-дневен притвор и следува судење за соучесништво во убиство како и соодветна затворска казна.